министерката Божиновска како дел од приказна за производство на хулахопки во Чешка. Од производство на хулахопки до министерка за енергетика. Од виталните прашања колку денари чинат овие порастегливите до глобалните дилеми како се балансира електричната мрежа во енергетска криза. Сега сигурно ќе се прашате како се овие две работи поврзани. Па како што хулахопките совршено прилепуваат за нога, така сега неа магично и се прилепуваат енергетските предизвици во нејзината политичка кариера. Сигурно веќе подготвува стратегија како да се протнат сите недоследности во енергетскиот систем низ тесната енергетска мрежа со истата умешност како што продавала најлонки. Веќе го насетувам и нејзиниот прв предлог. Танки, но еластични мрежи за струја со опција за растегнување во пик на потрошувачката. Вака ќе најдеме и универзални енергетски решенија, кои што се прилагодуваат исто како универзален пар хулахопки. Ако ја оставиме шегата настрана, ова е само уште еден пример за тоа дека во политиката е поважна еластичноста на политичарот од неговите квалификации.